И Кавадарци ќе биде дел од ова. Значи, ова не е само тренд во Македонија, во Србија, Балканот, еве и Дубаи денес слушам дека се откажува од некој спектакуларен огномет. Таму најверојатно повеќе заради безбедносни причини, за разлика од тука. Ние ни една година не сме трошеле големи пари за новогодишните забави. Некои работи кои што не можеме да ги откажеме, кои што се поврзани, нели, со нашите најмали, а тоа е базарот кој што се организира од организаторот, како и културното претставување на децата, оние детски претстави и така натаму, нема да можеме да ги ускратиме, меѓутоа ноќната забава, а тоа е гостувањето на Ристо Самарџиев и на Димо Дулот, огнометот, па размислуваме и за коктелот во локалната самоуправа, да го ускратиме и со тоа да заштедиме неколку илјади евра. И на седницата, во јануарската седница, тоа да го понудиме како на советот да одлучи каде и на кој начин би ги потрошил тие финансии. Јас сум секогаш спремен за вакви акции. Нормално, ќе има за и против, реакции за и против, нели, еднаш е Нова година, ќе имаме сега, кога нешто организираме, одма е прашањето зошто се организира, кога не организираме, зошто не, кога не е доволно добро, не чини. И така да, веќе се навикнав и јас, па и вие како јавност, и сите се навикнавме на таквите коментари, меѓутоа, окей. Тоа нека си се тера редот, битно е дека, еве, и Кавадарци се приклучува кон трендот на целиот Балкан, да заштедиме нешто и да тоа го намениме во хумани, и покрај тоа што секоја година од компанијата Слога од Кавадарци имаме околу 300 чесиња кои што ги даваме за лица со посебни потреби, за лица кои што се изнемоштени, кои што се во социјален ризик. Секоја година, после Нова година, односно за време на нашите православни празници, даваме и пакети од страна на компаниите, повторно до таквите граѓани. И мислам дека со ова би можеле да појачаме во тој дел. Кавадарци еве втора година реализира и проект кој што наши активисти, односно луѓе ангажирани од локалната самоуправа, им помагаат на возрасните, на старите лица околу пазарлакот, околу движењето во зимските услови, кој што наидува на големо одобрување на самите корисници, прво на голема скепса минатата година, меѓутоа сега на големо побарување и одобрување од нивна страна, така што тоналитетот на хуманост ќе го задржиме и понатаму.